Нагарени јадо. Не гледај натаму. Гледај натаму. Све ќе ти се смее вместо да плаче. Не е такова, не, ајде сега, пливај, пливај. Леле, абе, толку сум малер, што кога црна мачка ќе ми пресече пат и нема да ме види кој сум, знае да застане од другата страна на улицата и кога ќе ме види да каже: „Леле, за малку Драган да ми пресече пат.“ А ако тргне, па на пол пат ме види кој сум, знае веднаш да се врати назад и чиниш само што не ти вели: „Драгане, ајде ти повели.“ А јас онака и си мислам: „Маче, нема љутиш.“ Вика, мора да во обеќам на жену, цел спрат ке га кречу само да ме пушти секс с вас да го творим. Чо Стојко! Чо Стојко, бре! Абе, нега вика, ке га целима, моли, овдека, ајде. Абе, да каже човек. Значи, голему лажицу сам по неа, малу лажицу сам по неа, нож, вилјушку сам по неа. Абе, комшике, малце ми незгодно да ти кажам, ај ве, чим прашуеш, ај ке ти кажам, нема да се нелиш. Не, не. Кад еден манијак, мори жено. Манијак! Туго! Страшно! Ало. Еј, ај по девојке. А жена? Еј, жена, жена имамо, девојке немамо. Преладен сам, не сам аран. Не си аран? А, па со ке дојду ја. Ајде. О. Што ти е бе на тебе? Не сам аран, што ми, остави ме, ајде. Остави ме. Жена сам ти ја, па ке те остављам. Ти да си жив и здрав, ако не си аран, пини од овој малце, ке биде боље. Ајде. Па овој јогурт аран би е, бе? Не, аран, ајран е. Ја. Аха. Традиционален ориентален пијалок кој гарантира долготрајна свежина и со кој се балансира крвниот притисок. За девојке. И за мужи. Ајде за мужи, ајде. Ајран од Бучен Козјак. Секое дрво си има свој живот и своја приказна. Арис Лењино го продолжува животот на производите од дрво, кожа, медијапан и пластика, спречува надворешно влијание и на волшебен начин им дава сјај на вечна младост. Лењино од Арис, толку добар, што и Пинокио би сакал да го има. Ај, живели. Абе, што живели, на здравје се вика. Абе, на здравје се вика кад прднеш и кад кивнеш, сак се вика живели. Ај, живели, ај, живели. О. Изнаработамо се во еден батко, ептен. Абе, ептен. Млад си ти, ништо не разбираш. Па што ко сам млад, бе, ја разбирам нешто, како ништо не разбираш. Не разбираш ништо ти, не знаеш како се е работало ранее. Е, за време ранее. Ништо не знаеш. Многу работа. Де, бе? Многу, де, бе? Кажувале су ми, многу работа. Мала дневница, а жене сами по поле. Што да ти кажуем? Ај, ти ки ми кажуеш, да не си престареа, па да ми кажуеш ти се знаеш. Ја? Да. Па знам, бе. Ако не сам ја бија тага, кажувале су ми постари. Кој ти бе кажувае све на тебе? Кој, кој? Па има кој, пуно су ми кажувале, ама... А, еве га, Чо Стојко мој. Е, и он ми е кажувае. Абе. Абе, озбилно, сакаш да чуеш? Чек да га викам. Чо Стојко! Чо Стојко, бре! Абе, нега вика, ке га целима, моли, овдека, ајде. Абе, да каже човек. Оди, Чо Стојко. Оди малку. Оди. Добар дан. Добар дан. Добар дан, деца. Седи. А, кажи, бре, Дране, што сакаш побрзо, не мож да стои, ноге ми клеца. Па затоа ти викам, седи, Чо Стојко. Абе, седи. Да, ама не можу да седи, бе, Дране. Па не, не. Пробај, бе, Чо Стојко. Ај, ке пробам малку. Е. Добро, на калач, на калач, така, на калач, да. Чо Стојко, кажи на овој дете, тој те вика да му кажеш како се е работало напред. Многу се работало, дете, напред. Многу се работало. Што се работало? Ќути сега, кажи му што све си работае. Ај, кажи. Мила, све сам работаја, само мечке не сам водија и авион не сам тераја, мила. А, нема грешка, за све те бива тебе, све тако е било. Кажи му за оној од Црну Гору што ми кажува. Како е било? Слушај, ова кој? Стануј едно сабајле, мила. И пут под ноге, Правац Црна Гора. Пешки си ише до Црна Гора, а? Мила, не пешки до Црну Гору. Пешки до железничку станицу нашу, Мила. И после воз под гузицу и правац Црна Гора на терен, Мила. Да, бе, да, и скачаш ти, ајмо работа за Стојка. Така. Одма работа за Стојка, еве, кажи. Та кој беше, Мила? Абе, слазу ја од воз. Слазу. Кад на железничку станицу еден младич, крупначак, плавушан еден. Абе, три педе у грбину, една педе у половину. И вика, вика. Што вика? Ајмо, лаке паре, лака зарада, лаке паре, лака зарада, ајмо. И после, бе, чо Стојко, после? После. Одведе ме у стан куде njega, Мила. А, да. Одма, бе, што? Одма. И вика, окупај се. Зашто, бе, Мила? Па окупа се ја пред три дана. Не, не, окупај се опет. И уѓу ја, купам се, купам. Кад се окупа, и искачам се с едно пешкирче. Брисаљче. Брисаљче. Малецко. Околу, малецко, малецко. Околу половину и кад он, Мила, уголј гол. Ај, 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 ај. Ја викам, Мила, чекај бе, роѓо бе, па ми исти смо. Држ не дај, он гура, ја стискам, он гура, ја стискам, он гура, ја стискам. Тики на крај, тики удари ме у половину и ја подадо. У слабине. У слабине. У слабине. Ај, ај, ај. Подадо, подадо. И? Поштен човек, даде 10 марке. А, плати ја. Да, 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 да. Па толку ли, бе? Не беше толку. Отидо дома, плаче баба, плачу ја. Слза слзу стиза. Ај, ај. Море, плаче што она не била на твое место, за тој плаче. Ај, она стара, бе, дете. Многу знае. О, стара сак, пред 40 години не била стара, бе. Море, многу се работало, еј. Не знае ништо, чо Стојко. Многу се За тој ти викам. Отиде, ајде. Ајде, ајде. Да не и за Грчко имаш нешто да кажеш како било? Ке ви кажу и за тој, ајде. Ај, ај. Абе, викам ти, појма ти немаш, млад си, не знаеш, многу се работало напред, видиш? Радник човек, е. Ајде, живи. Ајде да видиме што си научија, бабане. Како се вика кад се иде в гости? Е, фала Богу. Е, па ајде сега ти да си идеш, да може и ја еден пат да кажу фала Богу. Де бе, майко му, само што дојде. Па ти знаеш ли како ми е на мене кад се најавиш ти дека ќе дојдеш? Како ти, ајде да чуем? Како? Да. Е, како на овој дете сега што ќе га видиш. Погледни. И оно такој кад ми се најавиш ти и ја исто. Појду, појду, појду за лето се на куде врата, па те виду дека си ти, оп, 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 па се врата. Не е како ја. Кад дојдев оние досадни гости, слушам ги дека збори: „Бега, бега, бега, назад, назад, назад.“ Не, ја кад дојду дома, дојду дома и одма сви, жена, деца, „Имаш ли паре?“ Оп, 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 ја назад. Ама, не, не, види се дека има волја. Е, џабе волја, тачно се види дека има волја. И ја имам волја, ама можда како мене нема паре, па се вратиш назад, бра. Волја не плаќа, без паре кој те сакам, никој. А, бе, никој. Чекај сега, на комшико што е тој кад имаш, волја или мерак? Кад ти се свиѓа комшик? Да. Тој е мерак. Ама ако те фати комшо, е, тој е ќутек. Испотравен цело време. Ој, како ми другари, кад појдемо на кој кафано, ја залет. Зимам и кад едно будало му текнуе: „Свак ќе си платимо кој што испием.“ Ха, дома. Жена ме тражи. Тражи ме жена. Имаше работа. Но овој дете му кажале дома негови: „Ај сак ти искочи малце, иди надвор, за да можеш да се вратиш, а да не ни сметаш.“ Да, бе. Е, па да, бе. И оно му бинало досадно и викало: „Мамо, тато, мене ми е досадно, ај правите ми друштво.“ Е, па, сине, ми тој покушаваме, а ти никако да заспиеш. Геролата, бе. Е. А овој детенце знаеше кој му се највише радуе? Кој? Фрижидер. Застане пред него, отвори га, он свети од среќу. Полицаец зауставја еднога дечка, вика: „Господине возачка.“ „Изволте, возачка.“ „Па, господине сообраќајна.“ „Изволте, сообраќајна.“ „А, вика, а каиш?“ „Абе, господине, куде се виде каиш на тренерки, не иде, бе.“ Најљубезно ќе ги замолам сите припаднички на понежниот пол, подитно веднаш да се јават за служење на воен рок. Затоа што овие припадници од посилниот пол, што секојдневно креваат тегови и се депилираат, па ќе мора некој да ги брани. Смешанный какой-нибудь стиль. Нихуя себе. Или вплотную просто стоит. Ну-ну. А как ты, что это за подставь? Это ты болевой точкой бьёшь? Ну вот, кадык. Кадык? Ну, по силе примерно вот. Одлично. Гледам, операција е закажана за утре сабајле, у 8. Колку е сега? 7. Одлично што сте дошле сак вечер, ќе си легнете, ќе одморите кој нас. И такој одморни утре сабајле, здравје Боже, со помин, со лесно, да биде операција како што треба. Добро. Поднесесте ли све што ви кажасмо? Да, да, све сам понеа. Се, пижаме, Туј су. Папуче. Собни папуче, унутра су. Добро, постелина. Кеве, значи, голему лажицу сам понеа, малу лажицу сам понеа, нож, вилјушку сам понеа, стаклену чашу сам понеа за воду и сам понеа шолју за млеко. Одлично, и прибор за лична хигиена. Па не, бе, ја викам, нема да се задржу толку, а? Ќе видиме. Ајде сега со овие документи, доле да ви отвори историја. Може? А дечко со вас што е, зашто е туја? Доктор. Колега сам, доктор, колега. Доктор? Па зашто доктор со вас овдека? Абе, па си викам, можда немате и доктора, па ете нека поеде и он, а? Заталашка е обратно од талашка, што значи претура, на пример, по ташњу, тражи по фиоку, меша по документи. Ово е намести игру, изврти истину, скрие лажу. Со цел памет со проштење ќе усере нешто. И после не е жив док не се искобелје од бељу. После е многу фин, културан, мазан. Кажуе добро јутро, иде по бурек, фаќа се за метлу и ќути кад збори постари. Све тој трае тачно толку колку треба. Трае док беље што го е направија не се заталашка. Е, комшика му вика на комшија: „Абе, комшо, да те прашам нешто“, вика, „малце незгодно“, вика, „гледам куде тебе у башчо, црвени патлиџани, убави, големи“, вика, „како бе тако“, вика, „куде тебе црвени, куде мене никакви?“ „Абе, комшике, малце ми е незгодно да ти кажам, ама еве, чим прашуеш, ај ќе ти кажам, нема да се нелиш.“ „Не, не, таман работа, комшо.“ Вика, „Јас сабајле рано стану, кад ќе изгрева сланце. Соблечу се гол и улегну патлиџани. Од срам поцрвенев све.“ „Добро, нема проблем, јутро сабајле.“ Комшија стануе у патлиџани, гледа го и комшика у башче. „Еј, комшике, поцрвенева ли патлиџани?“ „Ма мани патлиџани, комшо, краставице те.“ Бре, што сам лудуваја кад сам вија млад. Еј, еј, еј. Оно и тате ми викаше: „Досе, бре, сине, од што ти е душа? Ајде, уозбили се малку.“ И ја ете таки уозбили се, да, па још будала, па рипна и се заљуби. Ама оно љубав да не ти била за свакога. Е, оно да требало љубав да е достапна за свакога и увек кад му треба ќе се вика бурек, а не љубав. Е, и ајде ете што се заљуби, па и главу изгуби и рипна и се ожени. И одма га праша татета: „Тате, тате, да те прашам, тате, ми мужи сви ли смо будали?“ А он вика: „Не бре, Досе, сине, па има и неженети.“ А, блазе си ги. А жена како жена, знаете, Господ кад решија да го створи жену, досада го снемала. И мене стварно никад не ми е досадно. Она, ете, по цел ден си вика по мене. Море, ај што вика, вика, него знае да удари понекад, ама ја по многу не се секирам. А, не, не. Зашто ја кад се насекирам, почну да пою и тага свату дека глас ми е полош од проблем. Ха, па си терам работа. Оно и тате ми вика: „Досе, синко, па не можеш ти свакога да усреќиш, не си ти ракија, Досе.“ А, еве га тате. Тате, тате, тате бе. Тате улегна у кафану. На ракија. Не, не си у право. Не си у право. Е, како може ја да не сум у право? Не може цело време све татко ти да си у право. Не си у право. Чекај да ти каже, синко. Тато да ти каже. Значи, вие сте још млади, значи, треба да учите. Татковци су попаметни од синови. Ама ако смо ми млади и ми смо паметни, може и ми нешто знаемо? Ама ја не викам дека ви не сте паметни. Само викам дека татковци су попаметни од синови. Ја викам дека не е така. Е, како бе, синко, не е? Е, не е така. Е, па како, кој ве научија све? Значи, како сте дознале? Кој? Еве, чекај, чекај, еве пример ќе ти дам. Ајде. Ќе те прашам и ќе видиш дека татковци су попаметни од синови. Еве, на пример, кој те тебе научија да пливаш, кажи? Па ти, тато, ме научи, кој друг? Е, па тато бе, татковци, они учив, затоа су паметни. Деца учив, татковци ги учив њима, разбираш? Аха, аха. Еве још пример ќе ти дам. Ово кој? Ај, после да идемо. Кој те научи тебе да собираш, е? Мама. Добро де, мамата за собирање, да, она собира, али, еве, кој те научи да одзимаш? А, па ти бе, тато, нормално. Е, па тато бе, ја тој ти викам, за тој ти викам, татковци су попаметни од синови, све татковци ги учив деца. Е, чим е тако, чим сте попаметни, чекај ја да те прашам тебе нешто. Еј, ај, прашај, што сакаш ме прашај. Све знаеш, а? Па, како? И си у право. У право сум. Ајде, струју, кој го измислија? Еј, ама си прашање сега, како кој? Па Никола Тесла. Па Никола Тесла бе, тато, а не татко му бе. Нова колекција во салон за трпезариски маси, столици и стилски гарнитури. Махагони. Во комплекс Етно Село, тотално уживање во оригиналните етно специјалитети и релаксиран амбиент видливо симбиотичен со живописната природа. Во Етно Гарден, гламурозни венчавки и свадбени веселби како од најубавите приказни, ускладени со фантастична комбинација на комплетни услуги за незаборавни спомени. Комплекс Етно Село. Посебно добри на свој начин. И свекрвите не се лесни, а, ич, ама снашки што има тешки, оф, леле, мори мајко. Некои што има, уште на свадба кога ќе кажеш да, тие веднаш од високо те гледаат. А и тоа свадбите, па, што знам, некако како лотарија. Никогаш не знаеш што ќе ти се падне. И тогаш не знаеш дали да славиш, дали да плачеш. Зашто за возачка и за снашка не се чести. Затоа што никогаш не знаеш кога може да ти ја земат. Овие су некој тежак пар, мора со свилјушкар да ги дизав. Море, тешки некои луѓе, едвај ги подигнава. Едвај. У, да ти кажа право, мене може да ме подигне само еден Кредит од 20.000 евра. Отвараат ги се нови видици. Така е, нови Да, да. Нови видици, она му кажала: „Е, са ќе видиш што те чека, са.“ Они кад го правила свадбу, све некако тако од високо гледа, све некако дигнати. Е, посебно он, сега е на висок положај. Сега, ете, он се оженија, па сви да видив. Сега се радуе, ама после има да жали. О, ќе ви. Е, оно некои парови брак толку ги зближи што и полиција после не може да ги раздели. Абе, синоќа на наше веселје толку добра беше музика, па комшија викнала полиција и они да чуе. Да уживав и они. Да уживав и они, брат. Најнова вест, најнова вест. Пошто поскупна гориво, не идемо по снашку. Сви што су поканети, право у кафану. Баре, што ме гајле? Е, више реши, па не му се нервирам. А, ич не му се секирам. Сака нек дојде, сака ич не мора да дојде. Сама ќе си седам. Идов, идов, идов. Што мори идеш? Се идеш, ја туја да дрему. Где си? Мори, не ме плаши, све се исплаши пред малце. Од што мори? Многу сум потресена. Зашто? Идов ја у лифт, кад еден манијак, мори, жено. Манијак! Туго! Страшно! Ужас! И он исто вика кад ме виде, исто вика: „Туго, ужас!“ Што мори оно човек да каже тебе кад те види? Ама, ајде па можеше да пружи руку па да се запознаемо. А, с тебе? Мори, ти знаеш у задњо време колку мужи тако ми приваѓав? О, слепоќо, леле, ништо не разбира. Доктори су мори тој што се интересирав за тебе, што ти приваѓав. Доктори у бели мантили. Да, мори, доктори, доктори. Доктори. А кои су најбољи, знаеш ли ти, мужи? Кои? Оние археолози. Зашто? Они увек истражуев у тој старо нешто, обртјав, работив и увек најдев, мори, нешто ново. Што знам, не знам тој пробала. Да ти кажу право, за мене некако најдобар си беше оној мојот. Ја, толку ли добар беше, мори? Пасак, да не кажујам, аран си беше. Мори, да те прашам нешто. Што? Ти кад си правила оние работе, Е? погледнала ли си га у очи некад? Па што знам, мори, одамна беше, чек да се сет. А, текна ми, еден пат да, погледна го у очи. А мори, ја тако работеше ону работу и погледна го у очи, ама он на врата стоеше. И он ме погледна у очи, ама некако како љут да ми беше такој некако. Туго ти си била побезобразна од мене, мори, неќу да те гледам у очи, мори, изгуби се. Куде, мори, можеш ти с мене? Дали си ти нормална? Ај, бегај си натам, заврти грб и ја не ти зборувам. О, тој да не си прашал, тој натам, ајде. Ама ти си кој ме на гости, ајде. Све се мислам да те прашам, ти жено ти изведуеш ли го редовно? Мислам, жено, кад ти имаш жена? Абе, кад ти имам жено изведуј, кад немам комшику изведуј. Не е битно сега. И туѓо да е само. Мори, јас си мислам, ја да не претера, еј. Де бе? Абе, како лани, да ти кажам право, изведе го два пат жена. А, ти септем претераја. Па не знам, еден пат го изведе кад да се слика за личну карту, а друг пат кад да го земе личну карту. И гле бе, одма се фали, одма. Сега спомнуе нешто, пасош немала, ла, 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 заваѓа ме. А, убаво што ми кажа ти. И ја овој моето да не го ало. Па, не, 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 пази не, си не, ја, не. Затоа ти викам, зашто не знаеш жена кога може да те избрука у јавност. Де бе? Гледај што може да ти направи. Одведеш го и сак, нели, да те покаже она такој Да, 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 у добро светло. Оно снема Овај светло. не е за у куќу, бе. У двор не е, бе, ораси да ти млати. Ораси може да ги омлати. Него не, не, не го стави у двор. А. Не, бе, ќе те лае после, у двор ме стави. Не, мој, не. А овој мисли на свекрву слика горе. Чек мамо да го погоди. Свекрву ни на слику да не го види. Она кад ставила слику на Facebook без шминку. Е. Коментари. Брзо да ни оздравиш, држ се, легендо. Уз тебе смо, држ се. Сви. Море, ти спомна, не била за у двор. Па не е ни за у куќу, бе, замисли дома да ти е. Вратиш се касно од кафан, овај право у главу погаѓа. Осетлива е, таква е малце, да. Не, она нема осет на руку, гле. А ти па немаш осет кад се враќаш од кафану, такој да и двојцата сте неосетливи. И јао. Не, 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 не. Моја жена е осетлива на кафе. Еве, прошли пат се ја враќам од кафану у 2 сат преку ноќ. Осам пива испи, смирен. Враќам се, она урла, дере се, Две кафиња испил. Штетно е кафе. И после карали те, викали по тебе? Како не ме карала, бе? Јутрото на сабајле ме видуе комши, вика: „Леле, од што те карала жена ти, јас слушај и легна, јас заспа.“ Е, па ако ти е, бе, и на тебе и на сви муж. Па добро, бе, мајко му. Кад купуете авто, си се распрашуете какво е, што е, колку троши. Да. А кад зимате жена, никој ништо не прашуе. Ни колку троши, ни дали е одржувана, ништо, бе, брат. Ако ви е. Никако удара. Иако сум голем малер, тоа констатиравме, нели, решив сепак да бидам оптимист. Да, оптимист ќе сум од сега и кога црна мачка ќе ми помине преку пат, јас ќе се убедам себе дека не е црна, туку тегел. Готово. Да, и еве и сега дома кога ќе си тргнам, веднаш ќе се убедам себе дека тоа што лежи во мојот кревет не е жена ми, туку девојка ми. Ха-ха, готово, завршено. Бидете и вие оптимисти, барем до следниот викенд, додека да се вратиме и пак да ве засмееме. Чао. Туј со? Да, па пучем. Кеве, не кеве, него е прво пижаме. Продолжи. Продолжи. А? Аф, леле, мори, мајко. Уф, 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 уф. И како беше после? Те глуп, е, глуп. Намерно оставям простор. Да има да смени кадар. Со овие документи сега, а прибор за лична хигиена. Ај, чекај се да го ставиш. А пред да седне во килне. Ја колку сум малер, еј, што кога ќе возам автомобил, не. Кажеш, кој да возиш авто? Леле, јас колку сум малер. Абе, не. Бобане, ти ме пререкна. Ама што ти е на тебе? Па ќе некој, па ќе некој, па ќе. Па ќе те така, па ќе. Нагарен јадо. Не гледај на, гледај на. Свиѓа ти се смее вместо да плаче. Ние па, ајде сега, пливај, пливај.